Numri i pacientëve të hospitalizuar nga zjarri në diskotekën e Koçanit kalon 160, përfshirë 16 të shtruar në spitale private, bëjnë të ditur autoritetet shëndetësore. Вкупно состојбата е 89 пациенти кои што се згрижени во клиничкиот центар и во Штип и во 8 септември и Стара градска. Што се однесува до пациентите кои што се во странство, вкупно од до сабајлево имаме вкупно 76 пациенти кои што се транспортирани во странските клиники. Последни се транспортирани ноќеска во Хрватска двајца, во Атина тројца, во Виена два пациента и во Словенија двајца пациенти. Meqë në vendet e rajonit janë mbushur kapacitetet spitalore, për pacientët e tjerë që do të ketë nevojë do të dërgohen në Itali, Holandë dhe Belgjikë. Drejtori i Fondit Shëndetësor Sasho Klekovski theksoi gjithashtu se qeveria do të mbulojë shpenzimet që pacientët të shoqërohen nga prindërit ose ndonjë familjar tjetër. Во моментот ситуацијата е таква да и капацитетите во соседството се исполнети и веќе ангажираме подалечни дестинации. Се трудевме заради близината прво да реагираме, тоа беа првите вчерашни реакции да бидат Грција, Бугарија, Србија и Турција како најблиски дестинации. Веќе таму се воглавном пополнети капацитетите. Од денеска веќе мораме да ги испраќаме луѓето на подалечни дестинации. Меѓутоа, владата веќе донесе одлука да и се овозможи родителите да бидат со нивните деца или партнер или кој веќе е потребно да патува. Pacientët në përgjithësi kanë djegie të shkallës së dytë dhe të tretë, tregon drejtori i spitalit Shtatori Sinisha Stojanoski, i cili shton se nuk ka pacient në gjendje kritike. Најчесто се распределени на главата и шаките, затоа што, претпоставувам, кровот е прв кој што се запалил, па лицето и заштитата од она што било како паѓање на огнени јазици, веројатно е причина што таму се дистрибуирани. Другиот дел од повредите кои што ја прави сериозноста на клиничката слика поголема се вдишувањата на врел воздух и отровни гасови од согорување на материјалите, и третиот тип на повреди се оние кои што настанале во борбата за живот, практично кога едни преку други пациентите поминувале, и тие се повреди од трауматски карактер во форма на набиеници, скршеници. Autoritetet shëndetësore edhe një herë apelojnë te të gjithë personat që kanë qenë atë natë kur ka ndodhur aksidenti në diskotekën Puls, të paraqiten sa më parë për kontrolle në spitale.